Креативноста и развојот на уметничките вредности започнуваат да се градат и негуваат од најмала возраст. Во желба да ги анимира децата и да ја поттикне нивната креативност, наставникот по ликовна уметност Ратко Богдановски од Основното училиште Гоце Делчев од Гостивар започна со организирање изложба на украсени велигденски јајца. Генерациите се менуваа, изложбата остана традиција. Овој ден го обележуваме со украсување на велигденски јајца кои се изложуваат во холот на училиштето Гоце Делчев под менторство на наставникот Ратко Богдановски по ликовна уметност. Оваа изложба е со цел да се истакне креативноста на учениците од ово училиште. Веќе уназад 10 години го организираме овај натпревар, може да се нарече натпревар, за најубаво украсено јајце и тој што ќе добие наградата, добиваат награда со соберени донации. И сакам да му се заблагодарим исто така на наставникот Ратко Богдановски, бидејќи без него овај натпревар, може да се каже, немаше да постои. И овој Велики четврток, гостиварските основци во знак на христијанските вредности, часот по ликовна уметност го искористија за изразување на својата креативност. Сработеното го изложија во холот на училиштето, следејќи ги традициите и негувајќи ги вредностите на велигденските празнувања.